Директоре, има како средно училиште со училишен дом, имате одредени инвестиции и во училишниот дом каде што престојуваат ученици од цела држава. Може да ви кажете во која област се инвестициите и колку ученици се сместени во училишниот дом и што е она што го сработивте, односно поновивте во овој дом? Значи, нашето училиште Димитар Влахов со ученички дом, оваа година успеавме да го реновираме во целосно ново руво. Пак ќе кажем, тоа е благодарение на Министерството за образование, подпомогнато од владата на Република Северна Македонија. Успеавме целосно да биде, да повторам уште еден пат, реновирано, со нови кревети, нови плакари, столови и се што е потребно во овој училишен дом. Учениците кои престојуваат во нашето училиште, во нашиот ученички дом, се од трите средни училишта во Струмица. Тоа е техничкото, гимназијата и нашите. Значи, учениците, за да престојуваат во домот, треба да ги исполнуваат следните услови: да биде градот одалечен 20 км од општина Струмица и да го нема соодветното образование во нивниот град. Она што ме интересира, тука се сместени, тука добиваат храна, буквално имат и услови за учење, за спиење и целокупни, факт, целодневен престој. Да, тоа е целодневен, значи доручок, ручек, вечера. Тоа бива по договор, временски период од неколку недели или месец дена, со договор со воспитачите, домакинот, учествуваат учениците, преседатели во ученичкиот дом и го менат јаловникот према нивната желба. Колку отприлика ученици се сместени овде, рековте, од трите средни училишта? Од каде се имате ученици? Значи, имаме од повеќе градови, но најчесто во нашиот дом престојуваат Радовиш, Берово, Дојран и Гевгелија. Престојуваат околу 86 ученика. Така. И само за крај рековте дека ги поднувате, го пребивте овој училишен дом. Дали како менеджмент на Димитар Влахов планирате некои догледни инвестиции, пак во соработка со Министерството за образование? Што е она што ќе работите како директор за да е уште подобро, да ги донесете подобри услови дома? Да, ќе се потрудиме овде што е можно да створиме уште подобри услови, но за воиднина се разговараше со градоначалникот дека може да се изгради и нов училишен дом. Значи, овој училишен дом треба да биде модерен, на три спрата, да спре неговиот капацитет треба да биде околу 200 ученици, треба да има простори за анимални, па потоа современа модерна кујна и се што е потребно за еден современ ученички дом. Дали имате интерес? Интересот е многу голем, значи, како никаде во друг град. Имаме голем интерес од примање на ученици во ученичкиот дом.